во следната емисија на Имат Немат ке гледате. Цело лето заедно го поминавме. Капна, љубов моја. Седнава да вечера, младо биле печено. Се за та билјана, јас и стана бекрија. Што имала късмет, стамена, стамена. Та мамке помисли, све си научил во животот, јоп, почне да забораваш. Со мене Жанко, знаеш, од Главовци најкелявиот и младоженецот тетин ми. И си викам, абе, шо се нервираш, море джаба? Јас немам девојка. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат Немат.